Почитувани гледачи, добро вечер. Веќе започна разговорот овде во студио. Гостин вечерва во Јади Бурек и Игор Јанушев од ВМРО ДПМН. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. Моментално вие сте еден од поангажираните од ВМРО ДПМН кој е на терен околу целова ситуација и сега почнуваме еден час на анатомија. Се во ова, ја не знам, ја имам интуитивно мене секогаш ми иде очарената револуција да почнем, но веќе ми е вулгарно и со вашиот председател го разговарав и ќе треба документарци да се снимаат што се случи со ВМРО ДПМН за време на шарената и денес. Сума сумаром, дојдовме до Преспанскиот договор, дојдовме до референдумот. Председателот на ВМРО ДПМН излезе и рече секој да гласа по своја здрава памет, назор и така натаму и така натаму. Многу ми замерија зошто не побарал директно да се бойкотира. Иако ако поединечно сите вие од ВМРО ДПМН сватив дека повеќето од вас и ќе го бойкотирате. Нема ни да излезете, ќе правите ајвар, ставате зимница у недела, нешто толку ве разбрав. Прво ми интересира, надворешно гледано вака, зошто оваа игранка? Зошто не може директно? Проблем ли се толку странците да ова мора да се протне, да би било, не знам, омча околу вратот на ВМРО ДПМН во смисла каква би била утре поддршката, бидејќи мене ми е јасно, ја верувам, не мора да е така, дека во Македонија на власт не може да дојде партија ако нема амин и од севкупната меѓународна. И ако партија е изолирана, таа не може да биде фактор во земјава. Многу зборам, Игор, се извинувам поради тоа. Значи, ми интересира прво, одговориме пред да почнеме час по анатомија на околу референдумов, ми интересира зошто одбравте ваков пристап посредно, директно и така натаму и така натаму. Зошто одбравме таков пристап? Она што всушности цело време го зборуваме, без разлика дали е тоа вака у јавноста, дали е тоа помеѓу луѓето каде што се движиме низ Република Македонија, тоа е искрено и го мислиме. Не станува збор овде за избори, па ние како ВМРО ли, како СДС ли, како билко кој друг политички субјект да бараме поддршката од граѓаните, за да нели утре дојдеме на власт, да формираме влада и да остваруваме она нели што во предизборието сме го ветувале. Овде станува за нешто што е поголемо од било која политичка партија, поголемо од било кој поединец во државата. Станува збор за зачувување на се она што генерации и генерации во историјата го граделе, многу животи биле дадени за ние денес када имаме Република Македонија, да се нарекуваме македонци, да имаме македонски пасош, да имаме македонски јазик и се останато. И токму од таа причина, сметајќи дека не може партиите во овој случај да бидат тие што треба да им кажат на граѓаните од утре ќе се викате вака или од утре ќе се викате така. Секој е доволно свесен, секој знае како се осеќа. Токму и затоа го одбравме принципот додиме и да објасниме што според нас е штетно во договорот. Што се менува, што губиме ние како македонци. И ако вака малце пошироко ја погледнеме целата таа слика, всушност во нашиот изразен јасен став дека ние сме против договорот и дека во склоп на тоа против договорот оставаме секој граѓанин на Република Македонија, користејќи го здравиот разум, слушајќи што му вели срцето, да одлучи дали ќе излезе да гласа против или дали ќе остане и нема да гласа. Дали ќе остане дома и нема гласа. Го немаат прочитано овој договор. Овој не е достапен, не е разделен. Луѓето повеќе интуитивно реагираат. ВМРО рече, овој рече, не чини, гласаме против, се уништува Македонија. Да, повеќе. Токму затоа у периодов од неколку месеци, особено во последниот период од месец и нешто, сме буквално секој ден на терен. Неколку тимови, едниот од тимовите го предводам јас, заедно со уште неколку луѓе, одиме буквално од град во град, се среќаваме со многу луѓе, разговараме дали е тоа на улица, одиме исто така по домови, ги замолуваме да поразговараме за ова прашање, се обидуваме да објасниме
преку нашите општински комитети по градовите, исто така нашите активисти истото го прават. Да, точно не се дели копија од договорот, бидејќи сепак е проблем, меѓутоа оние најбитни работи, извадоци, им ги даваме на луѓето да ги прочитаат, им објаснуваме исто така за што станува збор. Најголем дел од луѓето се веќе и запознати, имаат нормално некои дилеми, сакаат да прашаат. За жал 100% не можам да кажам дека имаме одговор, на се со оглед на тоа дека уставните амандмани, односно предлог уставните амандмани се уште ги кријат и не ги објавуваат. Ја видовме нели онаа несрекна изјава на Заев кој што кажа дека не ги објавуваат затоа што тоа само дополнително ќе создадела паника, неразбирање ки луѓето. Така да тоа исто кога идете на избори, да не сакате да покажете изборната програма. Вака. Власта насекаде збори дека Македонија, македонците, македонскиот јазик, македонскиот идентитет нема да бидат загрозени. Да, дека ќе има промена на името во Северна Македонија, тоа е факт и тука не се крие. Во дебатата помеѓу Николовски и Шекеринска, која беше прилично вака, иако Николовски беше малце подсмирен, поагресивна беше Шекеринска, искрено да ви кажам, не слушав што зборат, бидејќи им ги знам ставовите. Повеќе ме интересираше говорот на телото, бидејќи ја не сум стручен аналитичар и така натаму. Шекеринска можам да кажам дека беше агресивна и таа агресивност е веќе нетрпение да се дообјаснуваш или е веќе нервоза за да се објаснуваш. Од друга страна, Николовски овде беше и многу смирено и на исти начин настапи и кај неизе и кај мене во анализа на договорот. Како контрапункт на она што беше анализирано точка по точка, се надевам дека и вие ќе извадите некои акценти, го викнав како може би најбенигно господинот Геровски. Геровски исто точка по не точка по точка, ама многу сегменти од договорот ги анализираше, ги говореше и имам впечаток дека и вие, и едната и другата страна се убедени во тоа што го зборат. Значи, онаа приказна, господин Јанушев, дека се овие предавници, а другата страна дека ја брани Македонија, не држи затоа што овие власта е убедена дека прави добро, не дека ја предава. Јас со секого што се сретнав, никој од нив не верува дека Македонија ќе пропадне, дека ќе исчезне. Они напротив веруваат дека овој договор ќе биде позитивен и добар за Македонија. Од друга страна, на страна бойкотирам, не идам, тамо е прилично, но ВМРО ДПМН инсистирате на анализа дека е ова опасно. Од она што го знаеме, што ви произлегува како анализа од овој договор, зошто таква спротиставеност имате на тоа што они велат дека овој договор не носи во ЕУ, ќе биде подобро за Македонија, дека ни е забетониран идентитетот, јазикот и така натаму. Вака повеќе тези изнесоте, да те оставам подолго да збориш. Ќе почнам од последната во однос на забетонираниот идентитет. Добро, можам тука да се согласам дека е забетониран. Меѓутоа, што е забетонирано е главното прашање. Забетонирано е дека ќе бидеме граѓани на Република Северна Македонија. Е забетонирано дека државата од сега па за секогаш ќе се вика Република Северна Македонија. Сите институции во Македонија ќе се пременуваат во институции името на Република Северна Македонија. Ќе им дадеме право на грчката страна во сите тие долгогодишни преговори со Европската унија кога сакаат да отворат некое ново прашање кое што е за нив битно, без разлика дали е тоа идентистичко или некое друго, со фамозната комисија која што ќе треба исто така да направи ревизија на се она што е историја, географија, мапи, археологија и слично. Така да, ако сметаме дека тоа е тоа што ни е загарантирано како идентитет, тогаш се согласувам дека тоа ни е загарантирано. Од друга страна, она што го имаме во моментов, како националност македонец, под државјанство македонец,
Република Македонија, која што има институции кои што се на Република Македонија, кој што ги има Стоби Хераклеа како македонски, без разлика дали се тие од еден или од друг историски период, културни наследства и слично, тоа нема да го имаме. И сега да кажеме дека го заштитуваме и дека останува исто како што е сега, е една небулоза, лага и манипулација. Од друга страна, дека позитивен и добар е договорот. Може би за нив неколку луѓе во власта е позитивен и добар и ќе имаат некоја бенефиција, односно корист од истиот. За мене, како македонец, лично како Игор Јанушев, полош договор нити имало, нити може да има. Јас во една прилика кажав да им дадевме на грците сами да не го напишеа без наше учество, мислам дека барем малце ќе им паднеше незгодно за некои работи и немаше да биде толку лош. Ова е многу тешка реченица. И стојам позади истата. Видете, сите досегашни влади преговарале. Се изнаслушнавме еден куп обвинувања за ВМРО ДПМН, за што преговарала и како преговарала. Меѓутоа, еден е фактот. Дали биле СДСМ, дали биде ВМРО ДПМН на власт во минатото, нашето име во моментов е Република Македонија. Никој не се осудил да потпише вакво капитулантско дело и да го смени сето тоа. Уставот. Верувам, Уставот, кој што патем се уште не знаеме што се ќе се менува. А одиме нели на референдум да се изјасниме за дали ќе го менуваме меѓу другото и Уставот. Ваков договор со ваква содржина верувам дека од почетокот на држава уште со Киро Глигоров, па сите останати најаки можеле да направат. Ама сме имале црвени линии и тоа не сме го дозволиле. Значи секогаш без разлика на спротивставените политики, на напаѓањата на едни кон други пред се на политичка основа, се знаело кои се националните интереси. Овде грубо се прекршија црвените граници кои што ги имавме како нација, како национални, како државнички интереси. Ако некој попуштал во минатото да ги прекрши тие, верувам дека било кој ќе можел да има можеби подобар договор од овој. Меѓутоа не го направиле тоа. И затоа ви велам дека ова што сега го имаме е најлошото нешто што може да го имаме. И ќе го повторам тоа што го кажав. Да им го дадевме на грците, сум сигурен дека немаше толку лошо да го напишат, пошто верувам дека негде ќе рекле да не претераме. Особено во делот за јазикот. Особено од делот за имаме стекнато право, тоа право е да имаме. Дел по дел, што сметате е толку или имате уште некоја точка да објасните? Само за ова да кажам дека Република Македонија ќе пропадне ако ова не се случи или обратно ако се случи една таква теза, мислам дека предмалку изнесовте. Дека ќе останеме во изолација, дека ќе пропаднеме, дека ќе биде катастрофа, малце заплашување имаме со оној пиарот со атентатот на Киро, класична манипулација, мислам дека такви албанците ќе се некролозни теми и пропаганда, мислам дека нема да коментирам во овој момент, мислам дека на граѓаните им е јасно. Видете, се зависи од самите. Јас најодговорно тврдам дека утре да почнеме преговори со Европска унија и не знам да донесеме шведската администрација во Република Македонија, дека најмалце 15 години ќе преговараме и ќе треба да правиме реформи, реформски процеси за да можеме да се усогласиме со Европска унија, за да воопшто ни дадат прием во Европска унија, односно стане полноправна членка. Имајќи во предвид на сето тоа и се во сите тие 15 на 20 години што можеби ќе произлезе од грчка страна како ново барање, за ние повторно да треба нешто да менуваме. Многумина се убедени дека овој договор е во суштина не е само договор на оваа власт, дека овој договор е сепак некаква, дека за ова стојат меѓународни сили, не знам, американци, марсовци и така натаму, и дека ние само треба ова да го спроведеме. Вие да одглумите опозиција, овој на крај да се заврши оваа работа и да се затвори. Колку има вистина во овие теории, дали се заговор, дали е... Во принцип не сум приврзаник на теориите на заговор. Ова ви е теорија на заговор. Се обидувам да бидам реален, реално да ги гледам работите. Ова што го имаме еве на маса, договорот е пред нас, и по неговата форма, и по неговата суштина, и од, како да кажам, и од правен аспект, значи има мал милион неправилности, прекршувања, од друга страна го ништи македонскиот национален идентитет.
Јас како македонец не сум подготвен тоа да го прифатам и затоа и се спротивставувам ново. Еве, ајде друга сега страна, да. Странците неколку пати ги споменувате. Ако ова беше толку добро, како што тврдат од власта, зар беше потребно да буквално дојде целиот свет и да не убедува дека е добро? Ако имаат поддршката од граѓаните како што тврдат дека имаат, тогаш зошто имаше потреба да доаѓаат еден куп луѓе да не убедуваат дека е добро? Тоа е едната страна на приказката. Чекај, задржи се уште малку на тоа. Добро. Значи, за погребот на Тито ваква плејада луѓе не се исто потарија во Македонија или дадоа поддршка. Збориме скоро сите европски лидери, Така е. па дури и Русија го поздрави договорот, па и Кина го поздрави, па сите земји во светот. Јас знам идеше таа тезата, ете они не знаеле што е подпишено, ама ете разбрале ќе има свадба, па честитале. Сега дека на сила Па била. повеќе или помалце, видете. Јас не Малце ми велам е дека тешко некој тоа да го прежвакам дека не знам, на кале не знаат што се прави. Не, јас не велам дека не знаат, напротив. После 30 години, односно скоро 30 години, а претходно и многу подолго, спор помеѓу две соседни држави се решава. Тоа е битно. И ова е шанса да успее тоа решавање на спорот да помине. Значи, така се гледа на тоа од страна. Тоа ти исто ко, не знам, после 60-70 години студена војна Америка-Куба, потпишуваат некој договор. И сите ние им викаме, браво, конечно се договоривте. Ама не ги прашуваме кубанците или американците како се осеќаат за тоа. Меркел кога дојде само во владата беше, имаше средба со некого од вас? Да, имаше средба и со председателот Мицковски. Не бев присутно, добро, не е важно. Таа средба. Не е важно. Збориме како представник на ВМРО, не сте дојдени како вие. Да. Овие странциве што дојда овдека, знам дека сите се сретнаа со вас. Точно. Така? И после средбата со вас, ја предпоставувам дека и у најлуда варијанта, дека сепак, ово што ми го зборите, мене сте им го кажале нив. Јасно. Зошто не реагираат на вашето искажување? Јасно и гласно пред сите кажавме дека ние не се согласуваме со договорот и дека ние сме против договорот. Ние не го криеме тоа, јавно го кажавме пред целокупната јавност и пред било кој странски домашен фактор со кој што сме се сретнале. Види, и на крај на ден е демократија, можеби на некој навистина му се допаѓа ова што е напишано. Едноставно ќе се согласиме дека не се согласуваме. Ние не се согласуваме со ова. Што викаат они на ова? На вашиот став? Видете, бараат ве притискаат. Сега да збориме малце оф. Не. Значи, имавме најкултурни, најнормални, најпријателски дури средби, особено со представниците кои што доаѓаат од наши сестрински партии. Средбите трае некои по 40 на минути, некои по повеќе од час време. Нормално разговаравме за сите актуелни теми, како ќе продолжи, што ќе биде и за многу останати работи. За ова? Конкретно за договорот, нивниот став е веќе јавно познат дека ова е сега шанса која што не треба да се испушти, без разлика на цената која што треба да платиме. Ние сметаме дека не можеме да платиме таа цена со прифаќање на ваков договор, бидејќи самиот договор е штетен и како што го нарековме во многу ситуации, можеби веќе сме и досадни заедноста, капитулантски. Ова е едно капитулантско дело со кое што ја на некој начин се откажуваме од државата и од се она што го имаме у моментов како што ја знаеме. Цел свет бара од нас да ја подпишеме оваа капитулација. Цел свет на нас е да одлучиме ако дали ќе го прифатиме тоа. Цел свет не убедува, морам малце опозиција да држам за да излечам од вас повеќе. Цел свет не убедува дека ова добар договор. Затоа што сите најголеми лидери... Може да се вратиме малце наназад. Може. 2005-2004 референдумот, еве да ги извадиме, делот на словите веќе се вртат по социјалните мрежи. Ова е шанса, ова сега, веднаш, НАТО, ЕУ, поминати се повеќе од 12-13 години. Не е некако повторување. Значи јас имам една друга мисла. Ако сакаме да ни биде подобро, треба самите да си сработиме. Океј, добро е оваа флоскула. Искрено го мислам тоа. Народов, не знам што разговарате, ќе ми кажете на терен. Ја скоро секоја вечер сум со отворени телефони. Народов е во параноја, а очигледно таа параноја е преидена како очебиен факт за нив.
Они не се сметаат дека се параноични или уплашени. Овде се смета дека цела ова меѓународна се работи на конструкција, на деконструкција на еден народ и цел негов идентитет. Дека е ова последната фаза од бришење на Македонија, македонецот и македонското. Бидејќи кога се потпише договорот со Бугарија, што беше главната изјава на бугарите? Со ова заврши македонизмот. Видете, се уште на... Знам дека мораш да играш у ракавици да не се закачате со странците. И една одговорна и политичка партија така треба да прави. Вие не работите само овде, вие работите и низ цел свет и така прави една одговорна партија. Не можеш ти само дома да работиш, а да си изолиран од надвор. Не можеш Ким Јонг-ин да бидеш. Така е, не сме Северна Кореја. Но, народов искрено верува дека е ова процес на деконструкција на македонскиот народ, македонскиот идентитет. Ајде вака да поставиме тезата. Добро. На 30 септември ќе имаме гласање. Добро. Така. Или цензусот ќе биде исполнет, или нема да биде исполнет. Со други зборови, или референдумот ќе успее, или нема референдумот да успее. Па ако е консултативен, што голема работа дал ќе успее? На први, сонцето повторно ќе изгрее. Тој и Геровски го кажа. Значи, друга ми е поентата. Ако биде неуспешен референдумот, оваа власт го губи целиот легитимитет. Секој е право да продолжи понатак и без разлика што ни кажуваат со видено, невидено, вакво или такво мнозинство од излезени, од неизлезени. Премиерот најави оставка ако не успее. Па да му помогнеме во тоа. Законот си е доволно јасен. Од друга страна, ако успее, тогаш повторно ќе оди во собрание. Разликата која е по завршувањето на целиот овој процес. Дали ќе продолжиме да градиме оваа држава, да биде успешна со сите работи кои ги посакуваме сите, економски стабилна, безбедна, како Република Македонија и со нас како македонци, или ќе продолжи да обстојува како некој нов субјект кој што ќе се нарекува Република Северна Македонија. Дека ќе дојде катаклизма, дека ќе има војна, дека не знам какви немири ќе имаат, дека брат со брат нема да се погледне во очи, мислам дека албанците ќе се отцепуваат и слично. Дека не знам што ќе се... Видете, па ќе кажам, не сум... Што мислите вие? Јас не гледам како ќе успее референдумот. Јас сум убеден дека нема да имаме успешен референдум. И да нема успешен референдум, референдумот е консултативен. Што значи, окей, разбравме, ама си ја тераме во собрание целата работа. Па, мислам дека доколку биде да на крајот на денот се покаже дека имаме неуспешен референдум, тогаш ќе имаме ситуација каде што пратениците ќе треба да не ја прифатат иницијативата за уставни измени. Пошто народот кажал дека ова не го прифаќа. Дали ќе идете одма ќе барате избори ако не успее референдумот? Мислам, мене ми личи на логично. Ние баравме неколку пати, уште од пред јуни, таму од мај месец предвремени избори, и некако гледам дека во јавноста може би повеќе за тоа што од страна на власта се обидуваат некако да играат со тие тези, особено од сега од кога помина и нели измената на законот за влада, каде што се врати моделот од пржинската влада, каде што пред парламентарни избори ќе има техничка влада и сите ствари. Да, премиерот треба да даде оставка. Тоа веднаш одма треба малце да се види нели во корелација со сите законски прописи. Првен треба да има техничка влада, па да има 100 дена за да се организираат изборите, да не забораваме дека во април месец имаме председателски избори, ако не се лажам 6 месеци пред и после закажани избори. Не сме да има други избори, така да сега и малце се манипулира со сето тоа, треба малце повнимателно да се проверат и да се прегледаат сите работи. Иначе ако ти е прашањето дали сме спремни за избори, да, спремни сме за избори. Мислам, мене ми е логично. Да сум јас, ВМРО ДПМН, да сум лидер на партија, ако успее референдумот, окей, тоа ми е една порака. Ако не успее, на страна се овие националните интереси, тоа покажува дека народов не верува на власта и е добра шанса сега да идеме на избори. Мислам, подобра шанса здрави. Се согласувам апсолутно, токму и тоа сакав да го Па јали да ви кажувам, вие треба сега, да го правите. Ама за тоа ви кажав дека да, апсолутно сме спремни за избори. Силна е кампањата на власта, многу делува сугестивно
поддршката од целиот свет кој ја добиваат да го прифатиме ова, а многумина вака што се малце поинтелигентни, што не се слепо партиски, веќе слепо партиски се добри за партиите, ама не се добри за рацио. Тоа и сами и вие го знаете од слепите следбеници. Луѓе со мозок има и од другата страна кои велат многу јасно и децидно. Ова е лош договор, се согласуваат. Но се убедени дека никогаш нема да можеме да... Следниот договор може само да биде полош. Ова го има, оваа изјава, вела точно е, затоа и вика ВМРО ДПМН е многу внимателно не идеше да им, оти знаеше дека ако не успее тоа што ќе се договори тогаш, наредното ќе биде полошо. Сега, после оваа ситуација, ја не се сложувам со господинот Мицковски, кога вика да, ова е лош договор и да баталиме, ќе може да се направи подобар договор. Ја не верувам дека може. Но тоа сум јас. Може би сте во право, може би не сте во право. Прифаќам да навлеземе во оваа сфера кај што ќе шпекулираме или ќе претпоставуваме. Меѓутоа, станува збор за нешто што би било попосле 2, 3, 5, 10, може би 15, може би помалце. Небитно кој временски период. Кој ќе биде тогаш во Македонија на власт? Кој ќе биде тогаш во Грција на власт? Како ќе бидат констелациите во Европска унија? Може би, за 2 години во Европска унија ќе се смени начинот на одлучување и нема да биде со согласност од сите, па нема да имаме потреба од договор. Ако веќе одиме од тие хипотези. Ова ти е добар одговор. Може би имаме од друга страна некоја влада во Грција која што може би ќе иде пофлексибилна. Може би да има и полош договор. Јас не велам не. Меѓутоа, зошто ја затвараме вратата дека може би ќе има и подобар договор? Или ајде вака да се изјасни. Една работа во овој договор да е поинаква само, ќе биде пак подобар од овој договор. Една. Ајде инсистирате, кажете ми што е тоа толку лошо и што сметате дека би требало во овој договор барем за нијанса да се измени, колку има подцртано? Многу има. Ајде повеќе. На вистина. Еве да почнам од почетокот во делот 1, член 1, еве, со вака нешто што сметам дека е побитно во точка 3 пота. Како кога си на терен со луѓето, така и со мене вечерва. Објасни ми као да сум со мотика од нива дојден да те разберам. Ќе прочитам неколку работи па ќе продолжам. Официјалното име на втората страна ќе биде Република Северна Македонија, што представува уставно име на втората страна и ќе се употребува ерга омнес, како што е предвидено во оваа спогодба. Скратеното име на втората страна ќе биде Северна Македонија. Со договоров, значи согласно ова напишаното овде, превземаме обврска за како да биде нашето уставно име, што само по себе од правен аспект гледано е небулоза. Не можеш со договор со друга држава, меѓународен билатерален договор меѓу две држави, ти да преземеш обврска за како ќе биде твоето уставно име. За какво ќе биде твоето уставно име, одлучуваат граѓаните, суверените во оваа држава. Вика, државјанството на втората страна ќе биде државјанството. Националност иначе нигде не се споменува во договорот. Државјанството ќе биде македонско цртичка, граѓанин на Република Северна Македонија, како што ќе биде заведено во сите патни документи. Тоа значи не македонец, туку граѓанин на Северна македонско цртичка, граѓанин на Република Северна Македонија. Како е сега? Сега е македонско, македонец. Macedonian на англиски. А после ќе биде? Македонско, коса црта, граѓанин на Република Северна Македонија. Тоа го ништи? Државјанство со националност не е исто. Објасни го на гледачите. Еве да земам пример со албанците. Они по националност се албанци, а се граѓани на Република Македонија. Добро. Значи, националноста сега се трга и сите ќе бидеме граѓани на Република Северна Македонија. Обично во изводот од, не знам, од раѓање, имате посебна графа за националност, посебна графа државјанство. Што нели може да имате повеќе државјанства за зависност која држава прифаќа повеќе едно слично. Така да во иднина
Нема да имаме националност, ќе имаме државјанство, каде што втората страна ќе биде македонско цртичка граѓанин на Република Северна Македонија. Официјалниот јазик на втората страна ќе биде македонски јазик, како што е признаено со Трета конференција на Обединетите нации за стандардизација, одржана, пасете, во Атина во 77 година, како што е опишано во членот 7. За подоле да даде објаснување дека во фуснота ќе биде ставено дека ќе има додавка дека тоа е јазик кој што припаѓа на словенската група на јазици. И овде е едно од оние, како да кажам, тези за кои што се држат од власт, односно СДСМ, дека еве јазикот е зачуван. Да, се согласувам дека е зачуван. Да, се согласувам дека припаѓа на словенската група на јазици. Меѓутоа, во моментов, тоа е стекнато право. Значи, вие сте Јанко Илковски. И сите ви идентификуваме како Јанко Илковски. Зошто вие да преговарате да бидете Јанко Илковски кој е роден во Скопје? Кога сите веќе ве признале кој Јанко Илковски, тој е вашиот идентитет. Значи, ако сме биле на ниво овде, значи сега паѓаме барем една скала подоле. Зошто едноставно се преговарало за нешто што патем е веќе од Грција признато и тој што далечната 77. Кодовите исто така ќе се менуваат во така на регистарските таблици во НМ и НМК, пошто ќе биде Норд со англиска транскрипција. Многу работи има. Ќе се менуваат производите, нема да биде Made in Macedоnia, ќе треба и тоа да се сменува. Да биде Made in North Macedоnia, North of Macedоnia, ќе видиме се уште како знаеш дека ќе биде. Мој у агенцијата која го правевме 99-та година. Нема весе. Во однос на институционалниот идентитет кој што еве не обвинија пред некој време дека ние сега тоа сме го измислиле, дека не постоело, дека сега ни текнало тоа, вика. Кој е? Институционален идентитет, вика. Придавката во однос на државата, низините службени органи и други јавни институции ќе биде во согласност со официјалното име на втората страна или со низиното скратено име, односно Република Северна Македонија или Северна Македонија. Што значи анализирај го? Тоа значи влада на Република Северна Македонија, Министерство МАНУ нема да биде МАНУ, ќе биде Академија на Северна Република Македонија или Северно-Македонска Академија на науки и уметности, Македонска телевизија ќе стане Северно-Македонска радиотелевизија и се останато. Се што има допир со било какви финанси, дотации, финансиска помош од страна на државата. Реално, ако си приватен субјект, добро, невладина, било каков, кој што еве не знам, ќе има некоја донација или нешто субвенции ќе се даваат од државата, и аплицираш и ги земеш тие пари, и ако во името имаш Македонија, ќе треба да смениш. Има вака, мислам дека да. Сакам да слушнам со кои аргументи идете меѓу народот и што им кажувате. Повелете, продолжете. Исто и за комерцијалната употреба. Вика, во врска со погора наведеното, кој што го читав ова за името. Име и термини. Во имињата за комерцијална намена, трговски марки, заштитни знаци, страните согласуваат да им дадат поддршка и да ги охрабрат нивните деловни заедници да воспостават искрен, структуриран и во добра волја диалог во чии рамки ќе бараат и ќе постигнуваат заемно прифатливи решенија за прашањата кои произлегуваат имињата во комерцијални цели, трговските марки и заштитни знаци и за сите релевантни прашања на билатерално и на меѓународно ниво. Токму ова се однесува на со преговорите. Значи утре кога ќе отвориме некое поглавје од 33-те кои што ги имаме со Европска унија, доека не смениме буквално сите марки, компании, се овде, се што е поврзано со комерцијална намена, заштитни знаци, исто така ќе ни биде пречка. Застото велиме дека се отвараат многу дилеми. Се ова што го имаме, еве, пошто не критикуваат, односно не критикуваат претходната влада и претходното раководство за проектот Скопје 2014, и во ред може би држи критиката. Нема да го земам тој пример, ќе го земеме Стоби или Хераклеа. Пошто тие се културни споменици на оѓалишта без разлика од хеленскиот период, ние како држава ќе мораме да се дистанцираме од истото. И ќе мора на едни големи табли да напишеме дека овде
што се наоѓа во Република Северна Македонија, потекнува од хеленскиот период и е дел од хеленската култура, традиција, историја, било како. Многу работи. Меѓутоа, видете, ми рековте, нели, тоест ме прашавте, што им говорите на граѓаните. Значи, сигурно дека не им говориме овие сите работи, сигурно дека не им одземаме повеќе од пола сат или час време да останеме. Значи, им ги збориме, им ги говориме, им ги зборуваме трите најбитни работи. Тоа е името на државата, тоа е губењето на националниот идентитет, односно правото да се нарекуваме македонци, или можеби нема да ни го скртат да се нарекуваме. Меѓутоа, во сите наши документи нема да пишува дека сме македонци. Можеби нашите генерации, можеби генерациите кои што доаѓаат сега, ќе се нарекуваат така. Меѓутоа, со тек на време ќе се изгуби. Нашите деца, изводите кои што ги добиваат, ќе пишува Република Северна Македонија. Дали ќе пишува Северно Македонец? Кога ќе ги видиме уставните измени, тогаш ќе знаеме. Многу вешто ги кријат, слушаме разни шпекулации дека со уставните измени нема да биде опфатено само ова што е со спогодбата, односно договорот, дека има некои вака информации кои што доаѓаат дека ќе се менува и всушност и самото државно уредување или карактерот на државата. Меѓутоа, да не шпекулирам, сепак мислам дека е подобро сериозно да зборуваме, да почекаме неколку дена, претпоставам дека од наредната недела веќе ќе имаме прилика да погледнеме за што точно ќе станува збор. Господин Јанушев, мојава емисија и гостувањето овде мора да содржи шпекулација. Па макар со сите огради. Значи, ја ќе инсистирам, нема да ве пуштам, додека не чујам барем шпекулација. Затоа што народов ја овдека сум секоја вечер по 120 минути со народот и е многу загрижен. Разни теории, претпоставувам дека вие, како одговорна партија, разговарате на сите теми, отфрлате она што е, сами рековте, не сте многу по теориите на заговор, но човек се што да се замисли. Па и самите рековте, ако е овој договор добар, зошто би дошле толку многу? Па се контрастраната може да каже, види, 30 годишен спор, голем спор, го решаваме, нормално дека ќе дојдат. Така што виз верса е многу целава ситуација околу Да имаме од другата страна некој што држи до ставот и некој што тоа што ќе го каже не го погазува, значи ќе можев веројатно и да си дозволам и да кажам некоја шпекулација или што очекувам. Кога имаме ситуација кога премиер на држава во тек на еден ден по неколку пати го менува ставот, тогаш веројатно можеме се да очекуваме и можеби сте во право дека народот се може да очекува. Што ќе се случи, еве, ако успее референдумот? Да шпекулираме, може? Што по вас мислите, еве, не мора, значи, ја ве оградувам. Не му го вадете на господинот Јанушев, она што ќе го каже сега, може ќе се оствари, може нема да се оствари. За да ти дадам слобода, сакам да шпекулираш. Ми интересира, бидејќи стварно мора да се шпекулира. Ако имаме демократски референдум, ако имаме услови каде што граѓаните слободно ќе излезат својата волја. И ако во тој случај излезат повеќе од 903.000 граѓани, тогаш мислам дека нема сила на светот што може да се спротивставува на тоа. Мнозинството решило така. Што ќе биде и да решило? Еве те прашам. Претпоставувам дека ќе поминат уставните измени. Што значи тоа? Тоа значи менување на... Зашо треба да бидам загрижен јас како граѓанин? Треба да бидеш загрижен бидејќи, еве вака со пример, преамбулата на уставот сега вика Република Македонија е држава на македонскиот народ. Добро. И продолжува понатака и со набројување на дел од останатите народи кои што живеат во оваа држава. Доколку ова помине, преамбулата ќе почнува. Република Македонија е држава во која што живеат граѓаните на и ќе набројува меѓу кои македонскиот делот на, северно-македонскиот народ. Северна Република Македонија е држава на граѓаните. Значи, не Република Македонија е држава на македонскиот народ. Вака нема да биде македонски народ, туку северно-македонски народ. Да, и нема да биде држава на северно, туку на граѓаните
на Северна Македонија и дел од народите албански, турски, бошњачки. Нема да фигурираме како македонци. Нема да фигурираме како македонски народ. И ова можеби не е шпекулација, туку најверојатно и така ќе биде, меѓутоа пак ќе кажам, ќе почекаме да ги видиме уставните измени, кои што кажаа дека пошто пото ќе ги пуштат во собрание без разлика на тоа дали референдумот нема да биде успешен. Зошто се толку успешни? Зошто ова им поминува? Зошто, ако вие сте бранители на она што е македонско, зошто они успеваат во деконструкција на Македонија, на македонецот, на македонското, а вие сте во опозиција и то ужасна состојба? Зошто нив му успева се во ова да го спроведат сега за сега? Да се вратам малце наназад. 2016 на изборите, без разлика на сите политички констелации, на сите услови во кои што владеја во тоа време, ВМРО ДПМН освои 51 пратеник, СДСМ освои 49. Се случуваше што се случуваше, да не се навраќаме на минатото, многу пати е зборувано, без разлика. Не, слободно навраќај се. Барка и мене има време за навраќање. 3 пратеника преминаа во... Немам проблем да дискутираме на таа тема, само сакам да изнесам следната теза. 3 пратеника преминаа во Социјалдемократскиот сојуз, и тие имаат сега нели повеќе пратеника, со коалицијата, ја направија владата. Сите паметиме како одеше тоа. Меѓутоа, нити во предизборието 2016, кога се случуваше тоа, нити во предизборието на локалните избори, тие не кажаа дека ќе го прават ова. Напротив, милион говори имаме на Заев, јавни настапи каде што говори да му си суши раката, се колне во деца, во дедовци, во баби, во татковци. Дури у неколку ситуации употребуваше и термини како никој не е лут или надвор од памет да го менува уставот. Народот му поверува. Ја слушам пред некој ден, мислам дека беше Шкеринска, како говори дека како зборува дека тие имаат легитимитет за тоа што тие му ветиле на народот дека ќе го внесат во Европска унија и НАТО и дека тоа го прават. Да, по секоја цена. Да, ако ја гледаме само таа страна на приказката. Така. Меѓутоа, не е тоа толку едноставно, нити тоа е многу посложено. Значи, тие добија локални избори 2017 каде што е потврдуваа тезата дека ништо од тоа нема да се случува. Немаат легитимитет да го прават ова што го прават. Тоа е тоа што се обидувам исто така да им го објасниме на граѓаните. Доколку биле на избори, доколку кажеле, ние ќе направиме, ќе смениме, ќе се поместиме од нашите црвени линии, ќе ги нарушиме сите преговарачки процеси, што било кој политичар од било која партија ги чувал 27-8 години, и ако и тогаш им дале поддршка, ќе кажев дека е легитимно ова што го прават. Меѓутоа, они грубо го изманипулира и го излажа македонскиот народ. Да, има еден куп луѓе кои гласаа за нив, меѓутоа не гласаа за ова. Гласаа за плата од 500 евра просек, гласаа за 1000-1500 евра плата на докторите, гласаа за се тоа што го напишаа во нивните програми и тоа што го кажуваа пред изборите. Ништо од тоа не се случи. Македонија тоне, ама буквално на секој чекор. Она што им беше, можеби, 2-3 главни работи покрај овие финансиски ветувања, здрава животна средина, чист воздух, да се за приселувањето на младите, е 10 пати во најмала рака полошо. Значи, буквално се неуспешни на секое поле, нити имаат визија, нити знаат што треба да прават. Од друга страна, единственото нешто што се однесува на заштита на националните интереси на Македонија, кое што се колнеа дека нема да го направат, го прават. Со кое право очекуваат дека народот ќе им даде поддршки дека повеќе од 900.000 гласачи ќе излезат? Нема да излезат. Значи, не гледам како ќе се случи тоа. Од друга страна, ако ги видиме бројките, 16-17 изборите, сите освоени гласови, сем тие на ВМРО ДПМН, се негде околу 670.000. При тоа, зашто ги напоменувам баш овие два изборни циклуси? Сите неопределени, или голем дел од неопределените. Голем дел на луѓе кои што после се што се случи сакаа да го казнат ВМРО. Сите тие гласаа за СДСМ.
или за некои од другите партии кои што е во сублиматот на овој пул на гласови. После година и пол фијаско, после ова што го прават со договорот, јас воопшто се сомневам дека тие можат да достигнат и приближно таа бројка која што има на овие два изборни циклуси. Народот е разочаран. Народот не им верува. Може да ми излажеш еднаш, може веќе ти дозволам да ми излажеш и втор пат. Ама нема да ти дозволам да ми излажеш по трет пат. Сериозно го подценуваат македонскиот народ. Сериозно го подценуваат. Затоа рековме, граѓаните се доволно свесни. Македонскиот народ доволно има преживено во историјата. И сме обстоиле. Ќе обстоиме и сега. Како сериозна партија, кога зборите за поддршка, каква имате, какви се размислувањата на народот, постои една емпириска наука која ја спроведувате, вие имате аналитички центар. Сега да видиме што можам ја ексклузива да извадам овдека вечерва во емисијата. Што кажуваат вашите пулови, истражувања, анкети околу референдумот и поддршката на владата? Она што го знам, ВМРО-ДПМН не стои добро на анкетите. Затоа и предпоставувам, јас зборам анкетите што можам јавно да ги видам. Какви се реалните, ја навистина не знам. Простете ми што, ако може би неточно, ама само пренесувам од она што кој ќе отворам на грид и што ќе ми излезе мене. Не се занимавам сериозно. Значи по тоа што го видов. С кога сме ке анкетите, пред да и анализирајме ги надолго и на широко, те ако одиме на тоа за политичките партии, ќе го оставам за на крај, би сакал некој друг. Повели. Едно од последниве анкети кои што излезе јавно беше дека 42 мислам дека проценти ќе излезе на гласање за референдумот. Добро. Меѓутоа, кога тоа сето ќе се прерачуна, со вкупниот број на расположиви гласови во Македонија, реално таа бројка паѓа некој 36-7%. Пошто Република Македонија во избирачки список има 1.800.000 гласачи. Добро. Реално во држава имаме не повеќе од 1.300.000 гласачи. Кои се тука у Македонија. Така, кои не се во странство. Чи негде околу пола милион горе-доле не живеат во Македонија, тој се во странство. Така да, кога овој процент ќе се пренесе, излегува дека излезноста ќе биде 36-37%. Значи, по самото тоа нема да биде успешен. Еден параметар. Втор параметар. Знаете дека најавивме, тоа се зборуваше за тоа дека цело лето го искористивме да посетиме буквално се што можевме да посетиме. Добро. Каде што исто така разговаравме со граѓаните. Ќе гледам да бидам прецизен, колку што можам повеќе. Одговори кои што добивме, особено на она што се однесува референдумско прашање. Односно изнесување, прифаќање на договоров со Грција и нивни став. 1,1, 1,2, 1,17, ако не се лажам, се луѓе кои што од прва одговараат дека ќе излезат и ќе гласаат против. Негде околу 13,7-14% од прва луѓе кои што одговараат дека ќе излезат и ќе дадат поддршка на договорот, односно ќе гласаат за. Негде околу 24, ако не се лажам, посто, викаат дека од прва нема да излезат на гласање, односно ќе бойкотираат. Огромна бројка, од речиси 51%, вели, не сакам да разговарам на темава, одете си. Значи, не бойкотирам, ништо. Не сакам да разговарам, значи воопшто. Одете си, не ќем да зборувам за договорот за референдум, одете си. Колку се, ај уште еднаш кажете. Колку се за, што ќе гласаат? За околу 14%. 24 кои што нема да излезат на гласање. Бойкотирам. 51 кои што не сакаат ни да разговараат за ова. Негде 1, некои проценти за тие што би излегли гласале против. И 10% негде што не сакаат да одговорат, немаат став,
Значи, по вашата анализа, искажува. вие во партија, според овие податоци, знаете и убедени сте дека референдумот нема да успее во него. Па видете, овде зборуваме за негде 24% поддршка кои би излегле, така? Доколку имаме предвид дека тоа беше од периодот кога се подпишуваше, кога не го знаевме доволно, од друга страна кога имавме еден куп манипулации во однос на кампањава, дека одиме од утре во Европска унија, дека само што не сме влегле, дека после 30 чичковците ќе дојдат со куферите полни со пари, дека вентилите ќе ги пуштат, мет и млеко ќе тече, дека во Европска унија ќе одиме да се школуваме за без пари, дека ќе одиме таму бесплатно ќе се лечиме и слично. Веројатно на дел од луѓето можеби и делувало. Информациите кои што ги добиваме за евентуални притисоци кои што пробуваат да и направат, можеби ќе некој влијало, меѓутоа не верувам дека реално кај најголем дел од луѓето тоа влие, бидејќи овде не станува збор за дали јас да гласам за ВМРО или ЗСДС, дали јас да го поддржам Игор или Јанко. Овде станува збор за да си го укинам тоа што го имам, што го носам со мене. Јас не сум спремен, пак ќе кажам, тоа да се откажам и нема сила што може да ме предомисли. Да се вратам на Вие кампања, влеговте ли во кампања со некакви билборди, флоскули? Не, никакви билборди, никаква кампања. Значи, цело време тоа што го правиме, се држиме исклучиво до тоа да го објасниме на луѓето договорот, да им кажеме зошто сме против, да им кажеме, тоест да ги повикаме да ни се приклучат да бидат и тие против. Колку значи, да покажеме отпор и да покажеме пркост на се ова што се случува во државата. Колку е опасно за самата држава овој договор, по вас? Ај сега да шпекулираме, да речеме дека ова се прифаќа, дека у најлоша варијанти, сите ваши најлоши сценарија се случуваат. Што сметате, што е најзагрижувачки по вас? Легитимно ми е прашањето, извини. Легитимно Знам ти е... дека сакаш да збориш само за екзактни работи, ама извини. Види, ако се плашиме ние дека ќе ни нема државата у едната или у другата ситуација, јас ги отфрлам тие тези. Прашање е дали ќе продолжиме да бидеме Република Македонија со македонци, со македонски народ, со македонска нација, или ќе продолжиме после сето ова како Република Северна Македонија, со граѓани на Република Северна Македонија, кои што зборуваат македонски јазик, кој што е дел од групата на словенски јазици. Без македонски народ, без македонски нација, со применување на буквално се што денес го имаме како македонско. Таа е разликата. Дали ќе се развиваме економски, дали ќе имаме подобри училишта, дали ќе имаме подобри автопати, дали ќе имаме подобро здравство, дали ќе имаме подобро земјоделие, дали ќе се зголемат субвенциите, дали лекарите ќе ги вратиме, односно ќе ги задржиме во Република Македонија, тоа не зависи ни од едното ни од другото. Тоа зависи колку ќе си сработиме работата дома. Ви реков и пред малку. Утре да ги почнеме преговорите со Европска унија и да дојде шведската администрација во Македонија, најмалце 15 години, ако не и повеќе, ќе траат преговорите. Од друга страна, статус кво ситуацијата, што ќе ни донесе? Стравоте, нели, се иде на таа варијанта дека да, лош договор, ама варијантата Б е многу лош. Статус кво, каде ќе не носи, реално? Да го тргнеме за момент договоров и референдумов на страна. Добро. Не постои. Океј. У февруар месец... Јас сакам вакви муавети. Во февруар месец, еве, прекинале преговори, ќе продолжат следен февруар. Небитно. Имаме ситуација во држава каква што имаме. Иселувањето поголемо од било кога претходно, економски, финансиски крах, стагнација, 20-23%, не знам колку се капитални инвестиции, не се прави ништо, здравството колабрира, освен тендери од тато на мама, од син на ќерка нема, си делат преку фонд за инвестиции милионски суми министри блиски до нив,
ќерки на синови, деца на владени функционери се школуваат на државен трошок во странство. Не знам, фирмите на бате и на тате копаат песок, возат, марихуана се гледа влезени у секој бизнис. Рекет цвета, значи нема кај не се влегува и не се рекетира. Закон за јавни јабавки си го изменија, си прават буквално што сакаат и како сакаат. Тоа е у моментов што се случува во Македонија, ако го тргнеме ова со кој што се маскираат сите овие криминали. Тоа е штетниот капитулантски договор. Од друга страна, ние нудиме алтернатива да не биде така. Значи викаме, ова е фијаско, не знаат кај терат, не знаат шо прават. Ајде на предвремени избори да видиме дали имаат поддршката од народот. Значи, тоа е на крај на ден реалноста. Реалноста е навистина, значи се навраќаме. Оваа ситуација може да се разреши само со предвремени избори. Се согласувам со вас. Затоа ви реков да тргнеме ова за момент на страна. Мислам дека малку агресивно треба да се настапи. Барем од она што го гледав наназад, СДСМ успеа во сериозно ја разниша ВМРО ДПМН, ја сруши, вака или така, меѓународна не, уште не навлего. Кога беше најака во историјата, со 2000 души, со силна кампања и со многу агресивност. Која траеше 5-6 години. Да. Така. Се согласувам со вас. Што сакам тука од само да... Од 2012 собранието, па до 2018. Се согласувам тука. Прљаво или не прљаво, можеме само да речеме, беа упорни и ја постигнаа целта. Валкано вака така, све им успеа. Имав на слична тема баш пред некој ден разговор со пријател, кој што продолжи во насока на тоа, Доро, зошто им даваше ВМРО цело време предвремени избори? Затоа што ВМРО знаеше дека ќе ги добиете избори, пошто знаевме колку сме силни. Зошто сега СДСМ не дава избори? Имаше пред некој ден изјава дека не планираат предвремени избори, дека ќе си отераат цел мандат. Не одиш на избори, кога не си сигурен дека ќе победиш. Ние имавме у минатото ситуација кај што СДСМ од позиција на опозиција не сакаше да има избори. Кога бегаш од избори? Бегаш од избори ако знаеш дека нема да победиш. И кога и да седнеме и да разговараме со нив, ако се отвори темата за предвремени избори, значи да, нема проблем се силат и толку. Крај краја за предвремени избори треба 61 пратеник, не треба ни двотретинско, не треба ни ВМРО. Ако се сигурни дека имаат толку многу поддршка, толку многу се јаки, толку народот ги сака и ги обожава, можат сами да ги распишат изборите. Нив им помогна многу што они сериозно добро владеа со медиумите. ВМРО ДПМН сега е прилично тнка, морам да признам, медиумски. Така што тешко таа борба без тоа не се добива. Сериозен пристап на Твитер, сериозен пристап на Фейсбук и вака... Види, мислам дека сме доста присутни на барем по социјалните мрежи. Во однос на останатите медиуми, особено тука, нели, телевизиите, порталите и се останато, мислам дека треба конечно сите да сватиме дека треба било кој политички субјект, власт, сега и во иднина и за секогаш да трне раката од тоа. Пошто ти си новинар кој што долго време се занимава медиумска личност, мислам дека за сите ќе биде подобро така. На страна ако ја личниот бенефит, ја само заклучувам дека на таков начин се постигнува успех. Меѓутоа не на долг рок и не градиме вистински вредности со тоа, нити па правиме добро за државата. Види, тоа беше и... Самите треба тоа да го сватиме и самите треба тоа да почнеме да го применуваме. Многу добро знаеш, вработувавте, правевте. Овие додека фрла кондоми со боја, отваравте автопатишта, фабрики, не помина тоа кај народ. На кратка патека може би успеа, ама им успеа. Они се тука и они ја кројат сериозно судбината сега, не вие, они го прават. Вие сега се спротиставувате и гледате harm reduction да направите. Добро, ова е мој заклучок. Јас не велам, и веројатно си управо, јас не велам дека
во 11 години на власт дека ВМРО-ДПМН била идеална и дека не правила грешки. Напротив, грешките се направени, јас јавно сум ги признал повеќе пати и немам проблем да ги признам. Меѓутоа, од друга страна нема простор за споредба барем во економијата и во тој дел што е направено и како е направено. Вие доволно си имате проблем за да и јас ви го тријам носот. Не, тоа се некои само општи заклучоци, вие имате сериозни проблеми кои треба да се изборите од СЈО па референдуми и се во ова. Ај сега вака те молам колку може. Имав други интервјуа со тебе, не политички. Да. Морам да признам дека не си дозволуваш себе да излезеш од рамки, имаш рационална мисла и не можам да те прешалтам малце онака пошироко, бидејќи имам 120 минути емисија, знаеш, не е ова, ава вие вака танг, данг, данг, бунг, дунг, дунг. Не, јас сакам да те... Стојам на располагање за буквално се што треба. Ова што тука го зборам сега со тебе... Баш тоа, ама не можам збор да... Значи, не можам да те опуштам да извадам малце повеќе од шпекулациите. Кажи ми директно што сакаш да ти кажам. Еве што сакам да ви кажам. Ке ти раскажам што еден гледач ми се јави и ми е интересно вечерва да ти го кажам тебе, сакам да чујам твое размислување. Вели вака: дали приметуваш, Јанко века, дека албанците воопшто не се заангажирани за референдумот? Пази, флоскулите се дека ова е од животно и клучно значење за албанците. Но од друга страна нигде ги нема. Знаеме дека за локални аеродромот немаше кај да се паркираат авиони од Швајцарија, од Германија, од сегдека, доаѓа, слетува и гласа, што па ние на страна, кога треба се одлучува, нашата диаспора не доаѓа на гласање. На страна тоа. Сега нема, вика, никакви индикации за некаква мотивација, пиар, маркетинг, работење у нивни стил, од збор на човек и на човек, организирано за да се излезе на референдум, да дојдат да гласаат за референдум. Зошто? Дека нив дури им одговара да пропадне овој референдум. Сега, пази, ова е у емисија, ова е кажано јавно, ќе си ја најдеш емисијата, ќе си го преслушаш. Не е моја теза, јас се оградувам. Дека нив им одговара оваа работа, затоа што после овој референдум следува референдум кај албанците, да со навраќање на референдумот за Илирида, кој си го имаат, и спојување на конечно формирање на трите албански држави и нивно спојување. Не, теорија на заговор, види, теорија на заговор беше и Илирида, ја е паметам. Па направија референдум, па се заќути, ама стои тој документ дека они Илирида постои. Имаат интенција за Илирида. Сега, после овој референдум, ако не успее, а сите индикации збора дека нема да успее, албанецот вика: ние по секоја цена у ЕУ или НАТО, па што сакате, како сакате. Како ќе идат они у ЕУ и НАТО ако Македонија не одобрила да иде у? Вака, две работи битни што сакам да ги кажам. Дали ме разбра каде идам, што е муабетов и што гледачите се загрижени? Да. Лично, прво да кажам, не верувам у тоа. Добро. Меѓутоа, ЕУ и НАТО. Никој од нас не е против ЕУ и НАТО, сите сакаме ЕУ и НАТО. Меѓутоа, она што го прави власта, преку груба манипулација, дека од утре се ќе биде поинаку, што не е така. Значи, точно, прво треба да ги пренесеме тие вредности што ги има таму, тука. Од работна етика, до исполнителност, до ментален склоп кај луѓето. Или вака да свртам тезата. Ние сакаме додиме, Бујар Османи се пофали дека, пошто од кога реагиравме беше скрининг дека почне, па кога кажавме дека од 2005 почна го стави тоа на водници скринингот, небитно, отиде мислам дека 23 поглавието да брифираат што се однесува на правосудството. И са, додиме во Европска унија за да градиме правна држава и владење на правото. Не. Значи Европска унија ти вика: ти првен ќе изградиш правната држава и владењето на правото, па после ќе доеш кај нас. Значи ако ние ги почнеме преговорите, нема ние наеднаш од утре да имаме судство што нема да биде под команда на Заев. Значи треба тоа да се реално сработи.
реформата во правосудството, без разлика каква е, дали ќе се менуваат, усогласуваат, ќе се носат нови закони, дали целиот тој систем ќе треба да се поинаку структура, не навлегувам. Ама треба ние да го направиме, за да отидеме таму. Ако влеземе и ако не го направиме, односно прво нема да не примат додека не го направиме. А за да го направиме, треба некој што знае да го направи. Врати се на тезава на ови. гледачот. Албанците Тоа дали се заангажирани? Ама мислам дека албанците не се ангажирани само ради тоа што се свесни за ова. Свесни се дека Прва нема да работа, помине, втора- да успее? Дека Или ова што го кажуваш дека процесот втората теза за ми беше влез во дека ЕУ мислам и дека НАТО, се свесни дека нема да успее. Првата теза, што мислам со тоа дека се свесни? Свесни се дека и да помине ова, дека треба работа, дека со овие сега што се на власт не може тоа да го очекуваат да го имаат, туку со некој друг. Втората теза, зошто мислам дека се свесни дека нема да успее? Затоа што дури и сите албанци, и сите останати народности, народи, малцинства, сеедно, да излезат да гласаат, не може да има повеќе од 300.000 гласа. Толку има. Толку се во Македонија. а нема најави за доаѓање на авиони. Ама и да има, колку може да дојдат? 5, 10? А види, Јанко, еден авион собира просек 180 луѓе. Во ред, 10 да донесат 1800, 100 да донесат, колку ќе влие тоа? Добро. Ме разбираш? Во диаспора се пријавени 2.500, помалку од 3.000 луѓе за да гласаат. Како ќе ја дигнат бројката? СДСМ треба да изнесе над 500.000 луѓе. Како ќе го направи тоа? Океј, тогаш они Ме разбираш? Уште едно само дозволи. Мислам дека не се наивни. Имаат сигурно план Б. Ако се свесни дека референдумов нема да им успее, нели, рековте дека не се држи до зборот, најверојатно нема ни да поднесе оставка ако не успее референдумот и ќе си продолжат видете, понатаму. Затоа вие излеговте повеќето пратеници од ВМРО ДПМН со јавно на Facebook, јас, Јанко Илковски, пратеник од ВМРО ДПМН, кажувам дека нема да подпишам, да поддржам да гласам за уставни измени и мислам дека, тоест не мислам, уведен сум дека пратениците тоа го направија, најголем дел од нив, бидејќи исто така се убедени дека референдумот нема да помине. Ако не помине референдумот, со кое право ќе бараат од било кој пратеник, нека само од ВМРО, туку и од СДС да гласа за уставни измени. Врз основа на што ќе биде барањето? Еве, за да почне постапката, 20 пратеници. А да не замавтаат со европско знамице? Уставни измени се. Постапката е многу долга, 3 гласања има. Испод 100 дена не може да оди. Пошто, пази. Господин Јанушев, дозволи ми само. Видов како се формираше парламентот, како го формира, како ве симна од власт. Не може ова да биде поинаку. Ислушаме само. Сакав уште една работа ти ја кажам за во врска со пред известно време разговарав со некои пријатели албанци. Океј. Мислам дека вреди да го кажам. Еден од нив што ми вика: види, ова е прашање што ве задира само вас. Вика, јас дури се прашувам дали си имам право да одлучам во твое име. Што многу го ценам. Така е, ништо нив не и реално е така. Што сега друго да кажам? Значи, за да почне постапката за уставни измени, потребно е, мислам, 20 пратеника, не ме држи збор, да поднесат иницијатива за да се почне постапката. Оди тоа во собрание, се спрема во форма на одлука за пристапување кон уставни измени и за истата таа се гласа со двотретинско мнозинство, односно со 80 точно пратеника. Доколку, ајде да ќе кажам, не дај Боже тоа биде изгласано, без разлика на исходот на референдумот, ама ќе се навратаме и на тоа, понатаки се спремаат амандманите. Работна група, комисија ги работат. Како предлог амандмани, како текст, треба првен да се изгласат најпрво сообично мнозинство, тоа е апсолутно од 61 пратеник, па сето тоа се доработува и како измени на уставот се гласаат по трети пат, исто така со двотретинско мнозинство. Целата постапка не може да биде помалце од 2-3 месеци. Значи ќе се побие рокот од 3 месеци. Да се вратам на оно што сакав ти го кажа. Ако не успее референдумот, правна служба на собрание царси, а ја така лошо стојам со оваа материја. Па добро, јас сум правник по професија. Не, знам, апсолутно. Што ми беше другото? Јас сум диджокеј по професија. Ако не помине референдум, добро, со кое право било кој пратеник ќе гласа за уставни измени? Од каде е легитимитетот?
на избори не си го ветил. Тоест, си го ветил сосема спротивното, дека ќе биде црно, не бело. Си организирал референдум, кај шо не ти успел, и сега ти викаш, у собрание ќе огласаме. Кој пратеник треба да огласа собрание? Дали до сега видовме неверојатни преседани? Преседани какви што само може у Марвел филмовите Танос да ги прави, да кликне со прстите и 50% отиде јабана. Ако го почнеме тој мувет, ќе забораваме на политиката. Така. Да. Така што ја не говорам за правно, политички, издржано. Ја не можам да ви парирам ништо овдека вечерва, само да ве сослушам. Но, јас сум сведок, ја имам 18 години емисија. Јас сум видел како се руши закон. Сум видел како се руши устав. Сум гледал таква небулоза да поминува законски уставно. Македонска академија на науки и уметности објавува енциклопедија. Енциклопедијата ја забранува еден човек, Велија Рамковски, успева тоа да го направи. Господине Јанушев, ја не зборам дека не сте во право. Теоријата на можно и реално во политиката се базира на некакви законитости. Сите можни преседани јас сум ги видел кои овие тези ги рушат. И затоа сум загрижен. Имате ли вие, освен правни планови, реални, политички, врз кои се држевте и така држејќи се... И се држиме. И ја изгубивте власта. Имате ли планови за алтернативно делување во ситуација? Што ако? Имате убава соба таму, имате паметни луѓе. Што ако? Што ако? Знам дека не може да се покријат сите тези. Не е ова доктор Стрендж кој ќе ги изгледа 14 милиони варијанти во која само една победите. Од една едноставна причина. Да имаш од другата страна човек кој што се држи до она што е пропишано со закон, со правила на игра, можеш да седнеш, да ги размислиш варијантите, да направиш сценарија и да знаеш ако не е план А, ќе биде план Б, ако не е сценарij 1, ќе биде сценарио 2 и во кој од тие ситуации како ти ќе действуваш, нели, како контрамерка, како што би презел. Меѓутоа, кога од другата страна имаш човек од кој што можеш се да очекуваш, не можеш да седнеш да направиш толку многу сценарија, колку што предпоставувам, они се подготвени да го изиграат законот и уставот. И да, тука се согласувам со тебе дека можеби можеме да навлеземе во разни теории на заговори, шта би било, кад би било и слично. Ама вие треба да сте најподготвени. Вие сте пратеници. Значи, не влегувате... Ало, не сте пратеници во шведски парламент, во дански парламент. Вие сте пратеници во македонски парламент. Се може. Може и кубење за коса, може и тепање, може би и гласање со две раце, и гласање со мобилни. Све видовме во нашиот парламент. Видете, тепање во парламент и особено меѓу пратеници, мислам дека сме се изнагледали од сегде во светот, преку да го тргнем на страна тоа. Сакам да кажам дека ништо нема да ме изненади. Ме разбирате? Доскоро ми изненаду, ќе бев нешто. Сега веќе не. ВМРО ДПМН и ќе остане секогаш принципиелна на своето однесување и барем во овој период од кога сме веќе условно е тоа ново раководство 9-10 месеци, се обидуваме секогаш да играме принципиелно, потезите да ги влечеме принципиелно и да не отстапуваме од истите. Сметаме дека се што правиме треба да биде прво во склоп и во рамки на законот и уставот и да биде институционално и сакаме со пример да им покажеме на сите останати дека тоа е единствениот начин. Или со други зборови, ако те видам тебе како правиш нешто што не треба да го правиш, не значи дека јас треба да го направам истото за тоа што ти го правиш. Јас сметам дека треба да дојдеме ти кажам, Јанко, ова што го правиш не е во ред. Молим те, не го прави тоа. Во спротивно ќе одговараш. И за тоа повеќе пати, дури некои ми замерија дека вика се закануваш. Не се заканувам, само сум реален. Ако јас сум утре тој што ќе направи некакво прекршување, ќе одговарам. Ако ме фатат како возам побрзо од што возам,
ќе ме казнат. Работите ги правиме свесно. Некој пат не казниле, така? И не се согласувам со тоа дека сега ние како политичка партија треба да се сиднеме на нивото на СДСМ да постапуваме како нив. Не. Треба да создадеме и се надевам дека тоа го правиме во овој период од неколку месеци, да создадеме клима кај што граѓаните ќе можат да препознават сериозна партија, сериозни луѓе во нас, кои што конечно ќе почнат да ги менуваат на подобро работите во државата. Дали ќе биде тоа на предвремени избори, дај Боже, ќе видиме. Дали ќе биде заедно со председателски, пред, после, небитно. Можеби ќе биде на регуларни 2020. Меѓутоа сум убеден дека со ваквиот пристап кој го имаме, дека граѓаните, гласачите тоа ќе го препознаат и без разлика кога ќе бидат следните предвремени или редовни избори, без разлика, ќе го препознаат тој ќе ни ја дадат довербата. Мислам дека се зистото свесни во СДСМ, исто како што се свесни дека референдумот не може да помине и ги фаќа паника. И слушаме што се последниве денови кажуваат. Ќе апселе за објави на Facebook, премиерот јавно повикува да се даваат пари за да се мотивираат луѓе да излезат да гласаат. Гледам исто последниве денови по социјалните мрежи повторно пуштаат најразлични спинови, ВМРО распад, новото раководство ќе си замине, не знам што ќе се случи. Добро. Дефокусирање, заплашување, подценување. Апсолутно неточно. ВМРО ДПМН е партија која што преживеала многу во минатото, која што е поголема од било кој поединец. Ќе биде така и во иднина. И исто така е партија која што била најтешко, застанале сите во своите редови, ги збиле и сме победиле. Вака. 20 години сум во ВМРО. Никој не е совршен. Не сум од 91. Сега на клизе си ми даѓаш. Се шегувам. Не може, окей, види, политичар си, рационален си, мораш да си одмерен, ама во јади бурек си. И кај Јанко си, значи не си кај Чомовски. Вака, ми извади некои бројки кај што викаш дека 50% од народот не ќе ни да разговара. Со колку луѓе ти се виде на терен? Од прилика, вака, цифра, не мораш точно, ништо. 20 на града, по минимум, сигурно негде 15 на 20 луѓе вака лично контакт. Ама тоа се луѓе кои сакаат да разговараат на темата. Види. Имаше ли меѓу нив барем 50% кои ти викаат не правам муабет на темата. Како што викаш од анкетите. Има реално секакви примери, веројатно зависи во која средина, кој дел од денот ќе го посетиш. Она што најпријатно ме изненади дека на било, особено кога одевме нели посета по домови, кога ќе задзвоневме на врата, мислам дека само во еден случај ни се случи да ни кажат дека воопшто не сакаат да разговараат. Добро. Значи секогаш луѓето отвара добар ден, ние сме ти. Ти се појавуваш? Да, јас лично не зборам за значи тимовите си минути, јас лично сакав да отидам онака рандом, да се појавам, да задзвонам на врата, да се представам кој сум, дел од луѓето ќе ме препознаат, дел од луѓето нема да ме прознаат, да кажам кој сум, што сум, да им кажам дека најискрено сме дошле да поразговараме, да ни кажат што мислат во врска со договорот со Грци со референдумот, да си поразговараме, да си направиме муавет. Што вика народот? Па горе-доле се движи во овој процент и исто така на почетокот кога почнав пред некој месец и нешто, поголем дел од луѓето не беа запознаени, им недостига информации. Добро. Меѓутоа како минеше со времето, мислам дека медиумски нашите појавувања, гостувања по телевизии, активностите на терен кои што ги имавме од нашите поддржувачи и членови, си го направија своето и луѓето се веќе свесни за што се случува. Да, сигурно дека можеби најголем дел не ги знаат сите детали од договорот и нормално е тоа, меѓутоа овие 3-4 суштински работи. Уставот, дека ќе биде за севкупна употреба, дека ќе биде Република Северна Македонија, нацијата, граѓани и сите тие работи, мислам дека веќе нема човек што не ги знае. Кажи ми ова, македонскиот народ не се богати луѓе. Тоа е релативно, се бори, секое семејство се бори за екзистенција. Збориме 80-90 може би нас.
Кажи ми, и покрај тоа, кај сите овие луѓе кога идеш, верувам дека никој од нив не си влегол у куќа на богати. И тоа како им е важно име, идентитет и овој договор во суштина. Не ти зборат за економија да ти речат, например, слушај брат, Ми зборат. Имав детево ми е вамо, пред пари ми треба. 3 дена, не сеќам веќе каде беше. Ајде, кажи ми, што ти зборат? Една бабичка ми вика, абе синко, ако треба лепи сол ќе јадеме. Значи буквално со овие зборови. Ама не Дали се беше вчера, небитно. Не се сите спремни. Младите која ми се јавува, да, постарите така. Ама младиве ми вика, Јанко, не ми е гајле. Не можам вака више да живеам. Не можам да се оженам, не можам да направам. Стварно, не можам да живеам на рапна екзистенција. Јас ги разбирам и што сакам уствари со ова и да им порачам. Не треба да биде така. Секој треба да има за пристоен живот, да не биде гола борба за обстојување. Меѓутоа, правецот, односно траекторијата, за да дојдеме до тоа, за секој да има за пристоен живот, не е овој. Затоа што освен што ќе се укинеме самите себе си, нема тие луѓе ништо да добијат. Затоа реков, ако ова помине, без разлика дали ќе биде на 30 или ќе биде до нова година, значи нема ништо значително да се смени. Ништо. Никој нема да живее поубаво. А ќе си продадеме и ќе си жртвуваме се што имаме и за се што нашите предци гинеле. Патот е друг, патот е да ги засукаме ракавите и да направиме да биде подобро. Кажи ми, самите ние, пак ќе кажам, нема никој да дојде да ни сработи работата. Кажи ми, дали ВМРО ДПМН стои зад бойкотира? Дали им давате логистика, пари, средства, луѓе и така натаму? Ништо, апсолутно. Комитети на располагање, Не. простори? Значи, видете, од сам старт пробаа да не поврзат со целото тоа движење бойкотирам. Дури излегоа надписи дека јас како генерален секретар сум водел таен штаб на ВМРО ДПМН, па нешто не знам како тоа го замислуваат, сме се криеле веројатно по подруми, па сме шушкале. Јанко, одам од град у град, се среќам, кој што ти кажам, со милион. Дали е тоа на улица, на плоштад, некогаш влегувам у продавница, ако сакаат да поразговараат и најчесто секогаш сме добре дојдени и разговараме. Со луѓето не се криеме. Значи може било кој, било кога да дојде, да влезе и да слушне што им зборуваме на луѓето. Кога одиме по општинските комитети, не се затвараме, претесни се. Пред некој ден по градови идат по 200, 300, 400 луѓе само за да поразговараме, правиме муавет. Врати отворени, се слуша се што зборуваме, негде од што има народ зборуваме со микрофон за сите да слушнат. Како може да се скриеме од тоа? Што ќе прави вашето членство во недела? Нашето членство што ќе прави? Интересно прашање. Претпоставувам дека ќе се спротистави, односно ќе покаже отпор кон договорот. Океј, да парафразирам. Дали ќе излезе да гласа воопшто или ќе бойкотира? Па мислам дека најголем дел, барем од она што го гледам на терен, дека најголем дел, мислам дека воопшто нема да излезе и да гласа. Вие што ќе правите у него? Ќе почекаме до 30. Да не биде после дека генералниот секретар ги навел членовите што треба да прават. Затоа што рековме дека ќе се држиме до нашиот... Купи пиперки, вака прошета Македонија имаше шанса да купиш најубави пиперки. Па прошетав, за жал не успев да купам затоа што веќе со години не правиме евар. Така да... Мене ми е жал што само вие од ваша страна дојдовте. Беа упатени покани и до министерот Димитров. Ми се јави од кабинет, се заблагодарија, беа заинтересирани, да, не и така натаму, исто и премиерот, но не најдоа за сходно да дојдат. Ми интересира уште ова е сега веќе за мене. Ја ги разбирам. Јас сум маргинална емисија, на мала телевизија, не сум од оние партиски телевизии, големи и така натаму, кај звучни имиња, но доволно гледана, една од најгледаните и најдолготрајни емисии во етерот. Имам две тези. Ме интересира ти што мислиш. Логично ми е што не доаѓаат, иако вулгарно никој не ме одбил. Напротив, многу беа љубезни од нивните пиар служби, ми исконтактира, па дури и со премиерот лично.
да, беше заинтересиран, но вика агендата е толку и така натаму. Нормално никој не дојде од нив, претпоставувам дека многумина од нив и има отпор во самата партија. Не, кај Јанко не се иде и разбирливо ми е тоа. Си стои тоа одамна уште од времето на Бранко и Наташа, стои вето за гостување кај мене, иако полека се нарушува. Што мислиш? Ја вака се обидувам да размислувам. Ако дојдеше премиерот кај мене, дали тоа ќе беше, например, знак на очај, па еве во најпопуларната емисија кај што луѓе претежно се малку поинака конфигурација имам јас на гледачи, иако не е личен став, прилично сум неутрален во целава игра и затоа прилично ме шамараат, ама нема везе. А од друга страна, нивното недоаѓање како израз на ароганција, дошле или не дошле, направиле, не направиле, ова ќе се протне. Имам едно такво чувство дека ова цела игранка, овој театар... Не мислиш дека со намера се создаде такво чувство? Те молам, изанализирај ми го, мислам дека со намера се создаде такво чувство. Нечесто неретко се извинувам, го разговарав тоа и со граѓаните. Се создаде едно огромно чувство во последниот период на апатија, на меланхолија, ова е завршена работа, џабе ние што и да правиме. Не е така. Не е така. Значи од нас зависи. Од никого друг не зависи. Ако ние сме решени дека треба да постапиме вака или така, без разлика кој одреден индивид го смета за исправно, како може да зависи од друг? Така да, мислам дека со намера се направи едно такво чувство, се наметна, дека мислам дека идејата беше да се наметне тезата, да го наведеме народов дека ова е завршено и дека народов, нели тоа е веќе психологија, ќе се приклучи на победничката страна. И мислам дека грешно изигра таа стратегија, пошто така у старт тргна со лаги. Локалните избори... Ама не се избори, Јанко. Тоа од преска спидам ти го кажам. Значи, тука не се убедуваме дали ти или јас сме подобри и на кого да му веруваат. Тука станува збор да не бидеме Игор и Јанко, да бидеме Трајче и Петче. И мислиш дека нема да постапува народот како што постапуваше од страв да се приклучи на победничката страна, како за локалните избори каде што демолира едноставно СДСМ. Мислиш дека народов има повеќе свест за целава работа? Апсолутно мислам дека е така и неколку пати тоа го потенцирам. Најголемата грешка ке било која партија, политичар, било како, е кога ќе почне да го потценува сопствениот народ. Значи, ова, особено за нас македонците, е емоционално прашање. Не можеш да потцениш емоција, пошто не можеш да излажеш и осеќаш. Не може некој друг да те излаже во однос на тоа. И последното, и го завршуваме интервјуто. Дали сметаш дека ако не успе, значи вечерва ги дадовте сите аргументи дека референдумот нема да успе. Дали сметате дека нема да има катастрофално лоши последици по земјата и народот ако не успее овој референдум, како што кажуваат од другата страна? Не. Како продолжение на она што завршивме. Дел од тоа да се создаде една психолошка ситуација, што дополнително ќе доведе до сите овие чувства што претходно ги зборуваме, една апатија, една меланхолија, можеби во еден сегмент и страв дека ако ова не успее, дека полошо не може да биде за Македонија. Да, не може да биде полошо. Меѓутоа, неоти нема да успее, оти овие не ги бива, оти ништо не прават. Ќе извадите некоја анкета сега пред референдумов или? Види, правиме цело време анкети, правиме цело време истражувања. Веќе ми ги кажавте вечерва, така? Да, ти останав должен за притиските, ако не се лажам. Согласно сите анкети, правиме по неколку од различни извори и ги споредуваме. Согласно сите анкети сме во предност. На која помалце, на која повеќе. Ова е прв пат после 2 години? Не, ова не е прв пат после 2 години.
веќе неколку месеци уназад таква сликата, затоа и така, ајде можам слободно да кажам, пошто нели сум у Јанко ке јаде бурек, ноншалантно ги проследивме сите останати анкети кои што излегоа. Така да, мислам дека, да, можеби за народот тоа се уште треба време да го исперцепира. Зошто е тоа така? На медиуми се доминира со кампањава за бесплатно здравство и школство во Европска унија и со оние морбидни, никакви заплашувачки, можам да кажам, пораки кои што ги пуштија со Глигоров и покојниот Трајковски. Не знам дали ги имаш видено. Ги имам видено. И мислам дека тоа со сето тоа што се прави, од една страна се прави овака психолошка состојба, од друга страна, пошто не сме ние присутни, пошто се откажавме од водење на кампањи, не зедовме пари од буџет како луѓе од власта за да ја водат оваа кампања и можеби тоа во моментов не се гледа. Меѓутоа, реалноста е таа. Народот препознава, народот гледа, народот цени. И она што сакав, не го кажав, нели, во однос на целиот референдум. Ова, на крај на ден, ќе излезе најскапата анкета направена у светот, нека и нас само. Пошто се потрошија, не знам, 20 и кусур милиони евра за да се направи кампањава, оствари рекоа, па види, овој да не успее и да успее, ние ќе идеме у собрание. Значи, најскапа анкета. Ништо поише. Не можам да те завршам, пак ми доаѓаат нови прашања. Нели може би да спакувате куферите и излезете од собрание? Добро, и што ќе постигнеме со тоа? Не знам. Прашувам, еве, да не учествувате во тој инженеринг, ако се направи инженеринг, а вие сте внатре. Оке, постапката. Ако пратениците поднесат оставки, треба да се констатираат тие оставки, треба да влезат следните што се на листите. А ако и тие дадат оставки и останат празни листи, треба да се организираат избори. Океј? А не ли е подобро сега да завршиме со се? Зашто долго влекуваме? Господин Јанушев, ја ви благодарам за учеството во емисијата. Јас се извинувам за мојот непрофесионален пристап, но сепак ова е во јаде бурек. Ќе ги замолам нашите луѓе да ти донесат еден договор да имаш да не си го прочиташ пред 30. Го имам, одамна го имам. Прочитан ми е, не се секирай. Јас сум меѓу првите што го прочитаа. Ти благодарам и на англиски и во оригинал. Благодарам за поканата. Честа што ни ја направивте за мене и моите гледачи. Да, за крај, еве ви поздрав, може би еден ден и да биде забранета оваа книга. Ова е книга на собственикот на телевизијата за Македонска империја. Благодарам. На сите гости им го даваме. Океј. Тоа беше се за вечер, во почитувани гледачи. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.